Обноската како уметност на живеењето. Кога си со големци, не прави се голем како нив. Кога зборува друг, не зборувај ти. Книга Мудрост Сирахова, 32 глава, 10 стих. Кога човек ќе се најде меѓу угледни и влијателни луѓе, не треба да се воздигнува себеси или да се натпреварува за внимание, туку, напротив, треба да остане едноставен, скромен и достоинствен, онака како што навистина и му приличи на човека. Добриот говорник пак најпрво знае да слуша, поточно умее да ислуша до крај. Со прекинувањето на соговорникот додека зборува, се покажуваат нетрпеливост и недостиг на почит. Меѓутоа, со внимателно слушање се стекнуваат мудрост и подобро разбирање. Вистинската големина на еден човек не се покажува преку наметнување и непрекинато зборување, туку преку смиреност, почит кон другите и разумно однесување. Кога си со големци, не прави се голем како нив. Кога зборува друг, не зборувај ти. Книга Мудрост Сирахова, 32 глава, 10 стих.